Нов бран мигранти пристигнаа во Идомени. Најмалку 1000 луѓе повторно се насобрани пред жичаната ограда и бараат влез во Македонија. Со транспаренти, мегафони и скандирање протестираат за одлуката на дел од земјите во Европската Унија да се селектира влезот на мигранти. Неколкумина се обидоа да поминат преку протокот за бегалците од Сирија, Авганистан и Ирак. Некои се качуваат по жичаниот зид, при што интервенира грчката полиција, која денес е во поголем број. И на македонска страна има големо обезбедување. Припадници на полицијата и армијата се во приправност во случај на ескалирање на ситуацијата, но засега сѐ е под контрола. Последниве денови расте незадоволството кај мигрантите кои се сметаат дека мигрираат од економски причини, заради затворените граници пред Македонија, а седењето на отворено во услови на ниски температури дополнително ги револтира. Иако се запознаени дека таква е ситуацијата и во Србија, Словенија и Хрватска, не се откажуваат од намерата. Сѐ повеќе ги заобиколуваат обележаните премини и илегално ја минуваат границата, со што се враќа сликата од пред половина година, кога мигрантите покрај пругите и автопатот пешачеа кон Србија. Токму затоа и АРМ брза со поставувањето на оградата, да ги спречи илегалните менувања и да се канализира пропуштањето. Македонија пред речиси две недели ја спроведе одлуката на останатите земји од Балканската рута за селективно пропуштање на мигранти, бидејќи нема капацитет за хуман третман и прифаќање на илјадници луѓе кои би се нашле затекнати на македонска територија.